последниот чекор кон пробиштип го покажа неговото режимско безобразие. Го стави човекот кукла премиер таму. За Емил Димитриев зборувам. Барем стави го носител на листа во трета изборна единица, еј, премиер извршува функција. Тоа покажува со каков памет е Груевски. Колку тоа има душа во неговите гради. Режим! Од него доаѓа режимот. Тоа е проблемот во ВМРО-ДПМНЕ. Никој друг. Си го вечи својот комплекс. И еве го сега душмански врз својот народ. Модерен егзодус и прогон имаме во Македонија. Погром невиден. Шестотини илјади, пред се млади луѓе, ни ја напуштија државата. Заминаа од Македонија. Шестотини илјади луѓе. Тоа не било никогаш. Имало тирани, имало окупатори, но од своите никогаш. Тоа е резултат на политиките на овие 10 години власт на Груевски. Ако било добро, ќе останале овде. Тоа се наши браќа и сестри, наши деца, наши роднини. Сабајле излегувам од дома и мајка ми ми вика: „Абе, синко, не викај толку, ќе зарипнеш, гласот ќе ти се фати.“ И велам: „Не викам јас, бе, мајко. Душата ми вика. Писка, вика.“ Вика и душата и срцето од сите тие мајки што ги гледам по цела Македонија со солзи во очите, кажувајќи ми кај им се децата. Секогаш и дедовци, татковци не учеа, децата околу нас треба да бидат. Не е сѐ во парите. Животот има свои вредности. Живееме, работиме, за на крајот на деца, на внуци да се радуваме околу нас. Ги испразнија селата, ги преполовија градовите. Го нема народот. Сите податоци кажуваат 3000 народ од овде, од околината и од Пробиштип заминале во последните неколку години само. Еј, само во последните неколку години. Останале многу мајки без своите деца. Смислата на живеењето е изгубена. Да не дозволиме повеќе. Да не дозволиме повеќе да не гази домашна чизма. Ние сме луѓе и со чест, и со памет, и со љубов кон оваа наша земја. Сега кога знаеме сѐ, немојте да бираме режим, да избереме слобода, да си избереме власт која што ќе не води, која што ќе води грижа за својот народ.